гостите. Прекрасна е можноста да се видат младите собрани на едно место и можноста што се дава на сите млади, така да поздрав за секоја иницијатива на секоја општина, градоначалник или на владина организација, што дава можност за младите. Кога ја основавме Тоше Проевски фондацијата, како нејзин основа заедно со семејството на Тоше, една водечка мисла ни беше мотивот, а тоа е мислата од Библијата која што вели дека светлината не се става под капак, светлината се става на видно место да им свети на луѓето. Затоа верувам дека примерот на Тоше и на сите хумани луѓе може да биде доволно светол за да биде пример што ќе биде инспирација за многумина и понатаму. Еве една кратка може и песна или поите мисли посветени на делото на Тоше. Денес имаме повисоки згради и пошироки улици, но затворен карактер и ограничено мислење. Трошиме повеќе, но уживаме помалку. Имаме поголеми куќи, но помали фамилии. Имаме поголемо знаење, но помала проценка. Имаме повеќе лекарства, но помалку здравје. Ги зголемивме нашите богатства, но ја намаливме нашата вредност. Зборуваме многу, љубиме само малку, а мразиме премногу. Се качивме на месечината и се вративме назад, но гледаме по тешкотија да ја поминеме улицата и од спротива да ги запознаеме нашите соседи. Имаме поголема заработувачка, но помал морал. Ова се моменти на поголема слобода, но помало уживање, на повеќе храна, а помалку хранливост. Ова се денови кога две плати се множат, а разводите се множат. Ова се времења на убави куќи, но и време на повеќе уништени домови. Затоа, јас предлагам, од денес па натаму, не чувај ништо за специјална прилика, зашто секој ден кој што го живееш е специјална прилика. Помени повеќе време со фамилијата, јади го омиленото јадење. Посети ги местата кои што ги сакаш. Животот е како ланец од моменти на задоволство, не е само обстанок. Не штеди го својот парфем или кристален сервис. Исфрли ги од својот речник фразите како деновиве или некој ден. Ајде да им кажеме на нашите семејства и пријатели колку многу ги сакаме. Секој ден, час или минута се посебни и никогаш нема да знаеш ако ти бидат последни. Ако си премногу зафатен за да одвоиш малку време за да испратиш порака некому што го сакаш, и си велиш себе си дека ќе го сториш тоа некој ден, само сети се дека некој ден може да биде многу далечен или може ти да не бидеш тука за да го видиш.